Остануваме ние на оваа тема и во продолжение. Скопје се повисоко котира на светската листа на градови со енормно загадување. Според листата, позагаден воздух има во пакистанскиот град Карачи и Сараево. Најзагаден град е Делхи во Индија и Каиро во Египет. На трето место е Лахор и уште еден град во Пакистан. Па вака ќе научиме и некои градови подалеку од нас. Да. Глобалниот индекс на загадување покажува меѓу другото дека воздухот не е здрав за дишење. Причина повеќе и утрово да ја отвориме темата со нашата соговорничка. Велам добро утро за Татјана Стојановска од ОДВА иницијативата. Татјана, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Добро утро, ајде да го поставиме прашањето како ќе ја преживееме и оваа зима. Некако години наназад ветерот и дождот ни стана привремен спас, се подпираме на нив во недостиг на стратегија. Имаме впечаток дека нели која политичка партија да дојде на власт, некако како се од тука да почнува, ете сега ќе се реши проблемот, но тоа го слушаме изминативе 15 на години наназад. Ајде да го поставиме човечки прашањето како да ја преживееме оваа зима. Ќе врнеме против и ќе се намалат вредностите, ќе се израдуваме дека нешто се изменило. Не знам, искрено ви кажам, спасот ни е евентуално да идеме на планина, носиме маски, дома имаме прочистувачи на воздух, да. Тоа се некои мерки кои што можеме самите лично да ги превземеме, на кои што се недостапни за голем број на граѓани. Нас не е проблемот како да почнеме да ги анимираме властите да почнат на вистина да го реализираат тоа што го говорат, затоа што ние десетина години темава ја актуализираме, бидејќи имаме реален проблем со аерозагадувањето, но секогаш останува на тоа да ќе превземеме, за тоа треба време, но тоа ако треба време, ние треба да почнеме, за тоа време да дојде и да имаме некакви резултати. Имаше минатите години, да кажеме, нели, некои подобрувања кои што се должат што на временските услови, што нели на затварањето од ковид, па власта во тоа време се дозволи да каже еве ние успеавме, го намаливме загадувањето. Првото доаѓање на вакви температурни инверзии и повторно напредок нели на животот, односно отварање се види дека не е долгорочна стратегија. Се покажа дека воопшто тоа не е стратегија, тоа е ослонување на добро беше да сватиме дека имаме фактори кои што загадуваат и дека мора да работиме на нив, дека кога тие постојат ние имаме проблем со аерозагадувањето. Кои се факторите? Ајде и тоа прашање еднаш да го отвориме, бидејќи многу често се префрла топката од едни на други. Дали е индустријата, дали смешно е после 10 години ние уште да дискутираме кои се факторите. Правени се доволно анализи, еве конкретно ќе појдеме за Скопје, има анализи и пресметки кои што укажуваат дека основните загадувања, посебно во периодот на грејење, начинот на грејење на домаќинствата, односно тој не само на домаќинствата, нели, но сепак и јавните институции, тоа одвојува некаде од 30 до 60% од загадувањето во оние најладни месеци до 50 до 60%. Индустријата, односно користењето на мазут и нафта и во грејење како индустријски енергенс одвојува некаде од 12 до 14%. Сообраќајното загадување, односно на позадинско загадување е некаде од 11 до 14%, но ако се доближите до раскрсниците, тоа е зголемено, например, до 25%. Летниот период, односно период кога немате грење, пролетниот период, имате изразито загадување од горењето на секаков отпад на отворена површина. Тоа што еве сега пред малку имавте прилог, значи ние мораме да имаме многу поголема контрола надвор на инспекторите, присуство на терен и пратење и санкционирање. Искрено имав случај пред 2-3 дена, пријавувам едно такво горење на отворена површина, инспекторите викаат па ние кога стигнавме никого не најдовме. Ја во моментот кога пријавив то само што започнуваше, колку време им требаше да стигнати за да реагираат и да било што се направи. Потоа имате исто така земјаната, градежната прашина која што се движи од 4 до 45%, нели зависно од периодот на град. Се знаат загадувачите. Ние имаме реален проблем што сме котлински град. Конкретно за Скопје имаме и повеќе котлински градови во држава кои што не можеме поради тоа инверзна температурна инверзија која што се јавува, ние не можеме да се наслониме на тоа дека тоа загадување ќе се дисперзира со ветер или еве со врнежи, него мораме да бараме решение да загадувањето се намали.
Граѓаните се чувствуваат и доста немокни. Еве, споменавте, голем дел гледаме како горат мини депони во Скопје. Тоа е видливо со гол око и дури веќе не се внимава да се палат гуми и слично навечер. Сега тоа се прави и преку ден. Како да се пренесува порака, што ми можете, ќе се запалам, ќе се завршам работа и така натаму и така натаму. Затоа тука се поставува прашањето институционално решавање на проблемот. Зошто се дозволува? Можеби ова е еден мал фактор од многуте кои што предонесуваат за загадувањето, но ете зошто не се започна од негде? Зошто се толерира ова палење на диви депони од страна на граѓани, палење на автомобилски гуми и така натаму и така натаму, и каде е тука волјата на нас граѓаните, бидејќи тие што палат го дишат тој воздух. Како тука да најдеме НЗС? Значи, волја на граѓаните низ годиниве се покажани самите протести и борба за за чист воздух на граѓаните кои што се веќе да кажеме и освестени, кои што сакаат да се вклучат во таа борба. Граѓаните имаат начини, секако дека имаат начини пред се со користење на поголем број на луѓе во едно возило. Еден момент дури и тоа се обида. Не можете вие без интеракција од државата да постигнете ништо. Многу е битно. Пред се немаме добар јавен превоз, конкретно за Скопје. Ние се наоѓаме во ситуација со обраќајот да не е многу активен, бидејќи немаме друг начин да пристигнеме. Во однос на палењето на отпад, значи имаме континуирано пријави. Конкретно Министерството за животна средина, односно, се извинувам сега, одвоено Државниот инспекторат за животна средина, нема доволно инспектори да покријат на терен. Значи, волја од државата, интеракција од државата бараме. Закони на некој начин имаме. Мада, еве, ќе спомнам дека многу битен момент е Законот за индустријска емисија, кој што се уште не се носи. Не може да делува, еве, конкретно ако се работи за индустријски објект, бидејќи ние немаме Закон за индустријска емисија. Да, интегрирани дозволи сето тоа, но ние немаме конкретна ни селекција, ни точна евиденција кои се индустријски објекти, мали индустријски објекти постојат и колку загадуваат. Значи, мора да се вратиме, многу често употребуван збор, но ние немаме стратегија. Еден момент во 2018-2019 година некаде се започна со план за намалување на аерозагадувањето, ставен на хартија со напоменати наслови и никакви конкретни спроведувања на мерки. Значи, еве ќе се надоврзам, сега се јавува буџетот. Вие во буџетот одвојувате средства за заштита на животна средина, во кои што гледате апсолутно рекордни се во однос на минатите години средствата кои што се издвојуваат, но кога ќе ги разгледате детално, се повторно се однесуваат на водовод и канализација. Никаде немате проекти каде што навистина ќе влијаете на аерозагадувањето. Како ќе го решиме проблемот без пари? Бидејќи ова е проблем кој што е глобален. Меѓу другото, лидерите на климатската конференција КОП29 посочија дека имаме предизвици глобално климатски, меѓутоа треба многу пари за да се решат истите. Но тоа се климатски предизвици. Кога говорите за најзагадени градови, дали постојат ево од Западна Европа на листата. Да. Значи имате методи во една но за да синергија, развиеме јавен превоз треба пари и за да ангажираме инспектори треба пари. Во секој сегмент потребни се пари и сега како ќе го решиме ова без пари? Конкретно еве сегашната власт најави дека ќе направи конкретен фонд за борба против за заштита на животна средината во кој што испаѓа борбата против аерозагадувањето. Тој фонд па дури го потврди премиерот дека секако ќе се реализира. Ние во буџетот не го гледаме, во буџетот гледаме дека ќе се реализираат елементи кои што не спаѓаат во заштита на животна средина, да, точно, спаѓаат во водовод и канализација во реално редовен живот, но не е тоа заштита на животната средина. Министерот Таравареви најави исто така 10 болници кои што ќе менуваат начин на грејење. Исто така не се предвидени средства, а средствата се ставени таму, но не се специфицирани за тоа. Значи, јас сметам дека пари може да се соберат пред се за тоа што отприлике на дупла вредност, околу 200 милиони евра се собираат од даноците, од таксите за заштита на животна средина. И сега вие само половина од нив ставате. Значи, добро, секако дека власта ќе ја критикуваме, бидејќи треба да биде иницијатор. А не се само парите, едно синергиско делување. Значи, вие ако можете да ги една мала измена да направите, например да се предвиди дека овие што се налепници на возилата кои што би означувале колкави се емисиите и какви емисии има возилото кое што се користи, ако истите се
се реши законски да бидат обврзувачки за возилата, ќе можете да имате контрола, а таа е мала и не многу финансиски захтевна, да кажем, интервенција, во која што вие ќе можете да имате контрола на емисиите на сообраќајот кога се позагадени денови, например, на оние што повеќе емитуваат гасови да бидат исклучени од сообраќајот. Потоа граѓаните може да делуваат нели со промена на начинот на грење. Секако да, потребни се, но иницијални средства, понатаму тие самите секако дека ќе ги уживаат благодетите. Се извинувам, јас морам да довршам. Индустријата, филтри, самите да се ангажираат. Значи, ние можеме со заемно делување, точно, државата е неопходна, но можеме и сите заемно да делуваме во однос на намалување на аерозагадувањето. Пари, да, големи пари се потребни за многу по-драстични, како што немаат емисии или на CO2 и слично. Ние говориме за локален проблем кој што може со релативно помал буџет да се реши. Мора да се започне да се бара решение. Ние некако како да не започнуваме воопшто на таа тема. Мора да имаме предвид дека голем дел од граѓаните кои што се греат онака како што се греат го прават тоа поради енергетската сиромаштија и апсолутно. Знаете дека податокот дека нели сега се обидува власта со некои 6000 нешто инвертори да замена на грењето. Прво, зашто дојден прв услужен? Направете една конкретна, како да кажем, детекција на кои се проблематични, па и енергетски и економски послаби делови од државата каде што можете да дадете поголем број на субвенции. Второ, имате и тоа се пресметки, не се тоа податоци кои што се непознати, околу 200.000 домаќинства кои што се греат нели на на овакви емисии на мазут, вафте или дрва, обично е дрва и дрвни материјали, а вие давате 6.000 инвентори. Колкав е тој дел влезот во тоа. А мора да го дискутираме ова гласно, мора да правиме промени, да. Апсолутно. Знаете како збориме, 10 години мора да правиме, мора да почнеме со тоа. Ајде да почнеме. И ама основно е да мора да се притисне власта. Гледам дека имаат известна волја, но волјата не се дефинира со тоа што ќе направиме водовод и канализација. Ние сме многу лути за буџетот, многу доцна дознавме информацијата дека е веќе направен предлог буџетот, немавме информација повратно од пратениците, да можеме да дадеме амандмани. Секоја година ги даваме и не мислиме дека е случаен овој раст на процентот кој што се одвојува за животна средина. Токму на овој притисок е резултат тој поголем процент. Но дајте ни можност да конечно и дајте ги сите средства за самата решавање. Останува да власта најави нели нови мерки, неколку месеци помина откако новата власт нели ги превзема институциите, ги води институциите, ајде и да почекаме нели извесен период да видиме дали ќе имаме подобрување за тоа, но од друга страна ги разбираме и реакциите на граѓаните бидејќи секоја година од сите политички партии нели се повторуваат истите нешта, па ете затоа и треба да дискутираме на оваа тема. Благодариме утрово за тоа што бевте наша гостинка. Останува за неколку месеци да се видиме кога можеби ќе позборуваме за првите ефекти. Само да додадам, значи ова е вистинскиот момент. Мораме да нагласиме дека сега притисокот мора да се направи на буџетот. Што велите, ние сега имаме реална ситуација на загаден воздух, но сега имаме и реална ситуација на носење на мерки, односно финансии за мерки со кои што може да го решиме истото. Еве зошто, да, благодарам многу Татјана, ќе ве задржиме на коса. Еве зошто ни е неопходно гласното говорење. Во моментов Нью Делхи ги затвара училиштата и забрани градежни активности. Пакистан прогласи вонредна здравствена состојба. Глобален проблем.